крвна одмаз да е причина за убиството на заменик директорот на УЈП Аргети Масани во Струга. Според струшките медиуми, 23-годишниот Абдулај Купа од Велешта со 14 куршуми го застрела Асани среде бел ден за да го одмазди брата си Уран Купа. Поранешниот телохранител на струшкиот градоначалник Зијадин Села, кој пред неколку месеци беше убиен и пронајден во село Дрслајца. Ова го потврди таткото на Абдулај, Байрам Купа, кој за локалните медиуми го обвинува Асани дека бил замешан во убиството на неговиот син. Убиецот, кој набрзо беше пронајден и се предаде на полицијата, од вчера е на распит пред истражен судија. Утврдувањето на причините или мотивите е во надлежност на судот. Во моментов имаме разговори во судот, поднесена е кривичната пријава, како што спомна, во текот на денешниот ден, и во една легална судска постапка ќе бидат утврдени причините за извршеното кривично дело убиство. Абдулај нелегално набавил пиштол и вчера среде бел ден во 13:15 часот со 14 куршуми во градите и вратот го уби Асани во строгиот центар на Струга. Убиството го извршил откако излегол од патничко моторно возило марка Голф со струшки регистарски таблици и од огненото оружје пиштол испукал вкупно 14 куршуми кон сега починатиот 42-годишен жител на Струга. Асани беше висок функционер на ДУИ, во јавноста познат по инцидентот при изборот на председател во огранокот на ДУИ во Струга, но и за напад на полициски службеник. Убиецот заработи кривична пријава за убиство и недозволено тргување со оружје, а судот му одреди мерка притвор во трајање од 30 дена.